Ги следите вестите на канал 8. Добар ден. Советот на Општина Кочани не ја прифати доставената информација за состојбата со боровиот четник. Беше оценето дека таа е некомплетна, а советниците побараа надлежните државни служби да преземат итни мерки за уништување на штетникот. Состојбата со боровиот четник во Општина Кочани е на загрижувачко ниво, а доставената информација од јавното предпријатие Македонски шуми, со која таа само површно се опишува, е несериозна постапка од надлежните. Беше оценето на седницата на Советот на која се разгледуваше ова прашање. Со оглед што за проблемот редовно се дискутира во изминатите години, а преземените мерки се со слаб ефект, се очекуваше дека и овој пат советниците немокно ќе констатираат оти се ќе остане само на празни зборови и надежи. Сепак, искажаните мислења од скоро од половината советници, иако се движеа во ист правец, покажаа дека е потребна посилна интервенција кај надлежните на државно ниво. Извештајот е три реченици, па ќе ви го прераскажам. Пишува дека во 2015 имало многу боров четник. Во 2010 имало боров четник, бил прскан и било подобро. Ама сега пак го има и ги јаде шумите. И сега што да правиме ние со ово извеште? Ситуацијата горе знаете каква е. Особено делот што се тука наведува, 100% се уништени шумите. Боровиот четник ги има изедено, исушени се. Предлагам овој извештај да се врати, да се повлече од неверет, од ова, да се доработи со конкретни мерки, со предлози и како заеднички заклучоци да испаднат од овие совети заедно со локалната самоуправа, да се реагира во Министерството за земјоделство и до сите надлежни органи за овој проблем да се реши на некој начин. Скоро едногласни беа советниците, оти информацијата за состојбата со боровиот четник не заслужува внимание и како таква, за неа не треба ни да се расправа. Вакви извештаи за состојба која што постои долго време, воопшто не треба да доаѓа до нас како совет. Истиот треба да биде со составен дел до да се направи анализа, меѓутоа и да се даде предлог мерки за решавање, па тука да продискутираме, да дадеме одобрение, па ако треба и финансиски да го подкрепиме. На седницата беа дадени и конкретни предлози за действување, за да се спречи уништувањето на шумата од боровиот четник. За овој проблем, значи, треба да биде на некој начин како проблем доставен и до источно-планскиот регион, значи, ако држи место, значи, тука и градоначалникот мислам дека ќе се вклучи, за да тежината на овој проблем биде уште поголема и како источно-плански регион во кој што се опфатени сите, значи, на овој проблем на ниво на Македонија, поготово во источна Македонија е зафаден. Мислам дека како источно-плански регион би можеле да делуваат и да интервенираат до Министерството за земјоделие и шумарство и на некој начин да се преземе акција која што ќе доликува на она што треба да биде, која што сите го посакуваме. Предлагам сите заедно да донесеме заклучок од кој што најитно ќе побараме од Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство да изврши третман врз делот каде што има зафатеност од овој штетник на површините на Осоковските планини, бидејќи трошокот со кој што ќе биде направен со било каков третман е многу кратно помал од штетата која што се причинува секојдневно од овој штетник. Ја ќе апелирам да се искористат политичките врски на мнозинството што сега е на власт, затоа што апсолутната власт се кене, да се интервенира стрикно догоре, до министрите, до премиерот, до кој може да стаса цега оваа збрка што имаме, да се подсетат на тие заклучоци што ги имаме донесено, што иде и померим, и по се, и да и текнат дека има и Кочани, не само за избори, кои ќе треба да се заврши нешто, не само за парадирање. Дискусијата ги предизвика и останатите членови на Советот да дадат своји мислења за подобрување на состојбата. Се се сведува на има или нема пари од озгоре од владата. Во интерес на времето, еве колку во понеделник или вторник што каже Штилков, последен одговор дали ќе пуштат пари за санација на проблемот или нема да пуштат. Инаку ќе нема шума во Новосоковските планини. Се другото, мал извештај, голем извештај, па последен месец оди во прилог на тие што сакаат да не дадат пари. Се слагам дека треба да се изврши притисок кон сите институции, сите вловирани фактори и сметам дека вака потенцирањето на повеќе седници ќе вроди со плод.
бидејќи ако бидеме упорни, ќе дојдеме до посакуваниот резултат. На крајот едногласно беше прифатен предлогот информацијата за состојбата со бројот четник во општина Кочани да се врати на доработка со поцелосна анализа, а донесениот заклучок на една од претходните седници со кој се бара итна интервенција од надлежните државни органи, уште еднаш да им се испрати и да се лобира за негово реализирање на терен. Нема одговор од Обштинската администрација колкави средства се добиени од осигурувањето и продажбата на хаварисаниот Пасат. Непознато е и колку пари е предвидено да се потрошат и од кои ставки ќе се обезбедат за набавка на нов автомобил. Без конкретен одговор останаа дилемите кај советниците, кои се интересира колку точно средства доби локалната самоуправа од осигурителната компанија и од аукцијата за продажба на службениот Пасат, што предходно настрада во сообраќајна несреќа. Пред околу еден месец, градоначалникот Димитровски рече дека сумата од овие два извора се движи околу 1 милион денари, но од официјалниот извештај на веб страницата на ЗЕЛС можеше да се забележи разлика во износите, што остави дилема дали општината ги има овие пари. Сепак, во сметките од ребалансот на буџетот што се бара, стои дека од општинската каса треба да се издвојат само 430 000 денари. Бидејќи минатиот пат градоначалникот кажа друга сума што ја добиена од осигурителна компанија, сега се кажува друга во врска со продажба, односно за продаденото возило. А друга сума, читаме по медиумите дека на веб страната на ЗЕЛС пишува трета сума, според ова што го кажа госпоѓа Хаджиева, ако се навистина соберени близо 1 милион од осигурителната компанија и плюс парите што се добиени од продажбата на возило, имаме преку 20 000 евра, за кои што пари мислам дека може некое солидно возило да се купе без овие дополнително уште 10 000 евра да се дополнат за купување на возило. Инако ова, од оваа класа еве купено е 1 600 000 денари пред 3-4 години, значи сега ќе имаме уште поскапо возило. Појаснување за прашањата на Стефановски предходно дадоа од Обштинската администрација, односно од секторот за финансии, од каде рекоа дека се собрале повеќе пари од осигурувањето. По штетата од возилото имаме добиено, значи проценета штета од 1 милион денари, така што ставката 725922 од 80 000 се зголемува на 1 милион и 100 000 денари. Значи тоа е веќе платено осигурување и истите тие средства со 800 000 од општината се пренесуваат за купување на ново возило и тие се планирани во програмата капитални трошоци на општината, изнесуваат 1 милион и 800. Според ставките на расходната страна од ребалансот на буџетот што се разгледуваше на седницата, може да се види дека се планира за набавка на нов службен автомобил да се издвојат 2 милиони 230 000 денари. Тоа е за околу 600 000 денари повеќе од издвоената сума пред 3 години, кога беше купен Пасатот. Мене ме интересира кој определува кој тип на возило ќе се купи. Дали е тоа желба на градоначалникот, дали имате посебна комисија тамо на колегиум, дека мора баш такво возило и такво да се купе, ако веќе имаме една сума помала, да не се стават додатни трошоци. Дали лично тој определува како ќе ги троши парите од граѓаните по негова желба? Со оглед што ребалансот на буџетот беше изгласан од мнозинството во Советот на Обштината, најверојатно наскоро ќе започне постапка за набавка на нов автомобил. За разлика од Пасатот, за кој пред 3 години се потроши околу 26 000 евра, сега се отвора можност за ново возило да се платат 4 000 евра повеќе. Во рамките на Драмскиот аматерски фестивал беше промовирана монографијата «Вертикали» на уважениот македонски театарски критичар и писател Иван Ивановски. Книгата е посветена на 50 годишнината од организираниот фестивалски, неакадемски и алтернативен театар во Република Македонија. Монографијата «Вертикали» на Иван Ивановски беше промовирана денеска пред кочанската јавност. Станува збор за амбициозна книга, чија цел е на еден крајно историски релевантен начин да ги одбележи најкрупните настани во нашиот театарски аматеризам од 1961. До 2013. година.
За таа цел во книгата се одбрани хронолошки прикази на сите смотри, ревии, републички фестивали, фестивали на алтернативен и аматерски театар, па се до драмскиот аматерски фестивал на Република Македонија во Кучани, како централна тема на обработка во оваа монографија, преку која се добива преглед на репертуарите, организацијата и естетските напори на авторите, што биле или се дел од македонскиот аматерски театар во последниот половина век. Промотор на монографијата беше Тодор Кузманов. Оценките на Иван Ивановски, зашто сведочи и овој труд, кои онака се сметаат за особено внимателни, овдека се нагласено внимателни од причини што станува збор за ранлива категорија, за аматери кои што во принцип се пречувствителни. Но токму овој стил или начин на изразување на Иван Ивановски, за кој тој добивал и некои пежоративни значења во смисла дека е благ како критичар, со што јас не се слагам, туку само ќе речам дека тоа што стои во критиката и како е таа напишана, не само што сведочи за чинот што е предмет на оценка, туку сведочи и за авторот кој тоа го пишува. Монографијата Вертикали е составена од 50 заглавија со голем број меѓунаслови, со примери од настаните и со естетски квалификации за истите. Книгата на Ивановски представува несомнено контрибуција во македонската наука, особено историјата, за театарот и драмската уметност. Писателот Ивановски е театарски критичар и театролог, автор на 50 книги со театарска содржина и 10 наслови од областта на поезијата, патописната литература и литературата за деца. Прв селектор на театарските игри Војдан Чернодрински од Прилеп, претседател на Сојузот на театарските критичари и театролози на Југославија, на меѓуфестивалскиот одбор на професионалните театри во Југославија, на комисијата за драмска програма Охридско лето, селектор и член на Советот на Фестивалот на аматерски театри на Македонија. Во книгава посветувам едно мислење на еден голем театролог, заправо нема поголемо од него, барем во Југославија, не знам во светот, тоа е доктор Хуго Клајн, кој кажува, јас парафризирам, јас вика, нема некој мислење високо за аматеризмот, но кога навлего во аматеризмот, сватив дека без него театарот не би постоел. И тоа е еден вид и мото на мојава книга, еден вид показател. А бидејќи е така книгата, ми дојде на мисла една порака на Платон, кој вели, пишаната реч личи на слика, а сликата ја доживувам, станува се пожива и пожива. Посебно место во книгата зазема улогата на Кучани и организацијата на најзначајната аматерска театарска манифестација во земјава во последните 40 години. Барбара, те сакам и женитба се представите што беа одиграни синоќа во салата на Центарот за култура Бели Мугри, како дел од 51-то издание на Драмскиот аматерски фестивал. На вториот ден од одржувањето на Драмскиот аматерски фестивал на сцената на Центарот за култура Бели Мугри беа одиграни две вечерни представи. Училиштето за театар одигра до представа од Скопје, се представи со театарската представа «Женитба», која што е во колективна режија на учесниците. Јас сум Кристина Тасева, глумам Агафија Тихоновна, која е девојката за мажење во женитба представата. Мојата девојка е припроста така и е спремна за мажење, воедно треба да одбере еден од шесте младоженци и таа е многу неодлучна. Јас сум Сашо Пшенко и ја толкувам улогата на Иван Кузмич Подкалјосин. Станува збор за лик кој што се грижи за себе, многу му е важен неговиот изглед, важен му е неговиот статус. Тој е во главно ориентиран кон себе си, всушност тој е тој што треба да се жени во целата представа, но и не е толку сигурен, повеќе сака да се жени затоа што тоа му го налага општеството, дошто затоа што самиот се смета себе си за доволно зрел. Мислам, тоа се гледа и по начинот на кој што се третира, тој се уште не е подготвен да преземе одговорност за други. Јас сум Виктор Велевски, ликот во представата ми се вика Илја Фомич Кочкарјов. Јас сум стройникот, односно тој што се нафаќа да ги ожени
Кочкари, Подкалјосин и Агафија. Јас сум во представата, јас го држам заплетот, јас сум, добро, не сум главниот лик, ама сум тој што ги прави сите сплетки, кој што е виновен за целиот заплет и на крајот делумно и за расплетот. Веднаш по неа, кочанци имаа можност да уживаат во представата «Барбара те сакам» во изведба на театарската група «Без маски» при интимниот театар од Битола во режија на Димитар Шутевски. Толку имам еден лик на пијаница во представата, сум исмејуван од народот, од толпата луѓе на народот. Повеќето луѓе од народот ме сметат како злобен и лош човек, но сепак тоа е само едно лошо детство кое сум го поминал, па сега целата таа утеха ја барам во ракијата или алкохолот, било како. Ја користам Барбара како ја гледам материјално, а не љубовно. Таа од мене бара љубов, а на крајот ја искористувам за парче денар кој нема го добијам на крајот. На третиот ден напладне пред жири комисијата и граѓаните се представи драмската секција при основното училиште Гоце Делчев од Штип со представата «Снег во јуни» во режија на наставниците по македонски јазик. За вечерва е закажана представата «Добра ноќ Патриција» во режија на Михајло Петревски во изведба на аматерскиот театар при Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево. И веднаш по неа ќе се представи младинското драмско студио «Словото од Велес» со представата «Мозаикот наречен Велес» во режија на Весна Димитрова Бобевска. Големи успеси на учениците од основното училиште Раде Кратовче на регионални и државни надпревари во повеќе предмети, како и на детскиот фестивал Ракатки, меѓународна детска ликовна изложба, државен надпревар по природни науки, регионален надпревар по хор и оркестар и успеси во областта на спортот. Две први, три втори, седум трети и осум пофалени ученици на надпреварот по математика Кенгурче. Првите места ги освоија учениците Ангела Коцева и Ненад Стојанов од четврто одделение под менторство на наставничката Виолета Ангелова. Годинава учениците од ова училиште учествуваа и се вратија со освоени награди и на други државни надпревари. Прва награда за детски фестивал Ракатки освои ученичката Јована Јангеловска од 9-2 одделение и тоа под менторство на наставничката Вера Стојкова. На меѓународна детска ликовна изложба прва награда освоија ученичките Елена Јакимова, 6-3 одделение, и Андреја Јангеловска, 6-3 одделение, а втора награда ученичката Данче Петрова од 9-1 одделение, и тоа под менторство на наставничката Елизабета Зафирова Стојанова, наставник по ликовно образование. Ученичката Симона Георгиева освои трето место на државниот надпревар по природни науки под менторство на наставничката Анита Стојанова. На регионалниот надпревар по хор и оркестар, овде ќе кажам сега за општинскиот, на регионалниот, хорот од нашето училиште освои второ место, оркестарот освои прво место, а ученикот Виктор Каров од 8-3 одделение во индивидуална категорија го освои првото место. Нашите ученици, односно нашиот оркестар, составен со детски музички инструменти, кој освои второто место. Имаше голема конкуренција. Јас сум задоволен од наградата. Тоа е наш последователен успех. Пред две години го освоивме првото место, ова година второто. Ние се представивме со задолжителната композиција «Баркарола» и народна композиција во мој аранжман «Море со колпи». Од областта на спортот, на Обштинската лига во Ракомет, учениците освоија второ место под менторство на наставникот Благој Петров. Второ место освоија и во Обштинската лига во фудбал, а први беа на кросот, што се одржа во Организација на Сојуз на училишни спортови, каде што учествуваа учениците од 5 до 9 одделение. Третото место го освоија на регионалниот надпревар во Ракомет, одржан во Берово. Ваквите успеси на учениците ќе значат поттик да продолжат понатаму со учење и постигнување резултати на државни и меѓународни надпревари. Мото дефиле низ улиците ќе се одржи на 30 мај во Кучани. Целта е зголемување на безбедноста на мотоциклистите како најранлива категорија учесници во сообраќајот. Согласно акциониот план на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, периодот од 25 до 31 мај е прогласен за седмица на безбедност на мотоциклистите во сообраќајот.
За таа цел по иницијатива на полициската станица од Кучани, а во соработка со Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, мотоклубот Осоговски возач и Обштина Кучани на 30. мај во 18 часот организира мотодефиле низ улиците во градот Кучани. Целта на активноста е зголемување на безбедноста на овој вид учесници во сообраќајот, третирани како најранлива категорија, и да се упати апел до сите преостанати учесници во сообраќајот за поголемо внимание кон оваа категорија возачи и возила. Од тие причини се известуваат граѓаните на Кочани и на сите соседни општини кои поседуваат велосипеди со помошен мотор, мопеди или мотоциклисти, масовно да се приклучат и да земат учество на дефилето. Секој учесник на дефилето потребно е со себе задолжително да носи заштитен шлем кацига. Зборното место ќе биде пред зградата на општина Кочани во сабота, во периодот од 17:45 до 18 часот, од каде што со полициска придружба ќе биде спроведено дефилето. Следуваат спортските информации. Солиден успех на Државното првенство во борење за јуниори забележа кочанецот Иван Јанев. Во својата категорија до 60 килограми, тој се пласираше на второто место. Поранешниот борач на Спартак, Иван Јанев, го освои второто место на Државното првенство за јуниори што се одржа во Радовиш. Таквиот пласман не треба да се смета за лош резултат со оглед на силната конкуренција што тој ја имал во својата категорија, во која се надпреварувале 6 борачи од 5 клубови. Според информациите од Радовиш, едно од највозбудливите борби на првенството било токму таа во категоријата до 60 килограми, меѓу Иван Јанев, кој ги брани боите на Радовишки Бучим, и Елмедин Сейфулау од боречкиот клуб Лирија од Скопје. Во втората рунда, двајцата борачи имале изедначена борба, при што кочанецот водел и со резултат од 8:4. Сепак, во еден момент, Сейфулау успеал да искористи мало невнимание на Јанев и го победил со туш. Мало оправдување за поразот на Јанев може да се бара во пропуштените подготовки за надпреварите на репрезентацијата, како и поради обврските околу факултетот и тоа што само за 3 дена морал да симне неколку килограми од својата телесна тежина. На Државното првенство за јуниори во Радовиш учествуваат 32 борачи од 10 клубови во државата. Во екипна конкуренција првото место го освои Лирија пред Бучим од Радовиш и Балканец од Штип. Дејан Богданов од Основното училиште Свети Кирил и Методиј, победник на овогодишниот општински турнир во шах, на кој учествуваа ученици од сите 5 основни кочански училишта. Во силна конкуренција од 32 ученици од сите 5 основни училишта од Кучани на општинскиот турнир во шах, ученикот Дејан Богданов од Основното училиште Свети Кирил и Методиј беше најдобар и го освои првото место. Веднаш по него на втората позиција се најде ученикот Александар Манев, исто така од Основното училиште Свети Кирил и Методиј. И трето место освои Никола Николов од Основното училиште Малина Попиванова. Домакин и годинава по четврти пат беше Основното училиште Свети Кирил и Методиј од Кочани. Надпреварите се одвиваат по пат на елиминација, така што остануваат најдобрите тројца. Се прогласуваат прво, второ и трето место, со тоа што тука завршуваат надпреварите. Ова е надпревар од општински карактер, кој што го организира самата општина и немаме продолжување на повисоко ниво. Гледајќи по интересот за шахот, и сами гледате дека имаме огромен интерес, и по предходно извршената селекција пред општинскиот надпревар, и така и сега имаме голем интерес за од публика, родители се присутни. Турнирот финансиски е подржан од локалната самоуправа на Кочани.
Вестите на Канал 8 завршија. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.